Штипското јавно претпријатие Стипион најавува нов ценовник за наплата на паркинг местата во централното градско подрачје. Директорот Сашко Протогеро вели дека новиот ценовник се изготвува, а повисоки цени ќе има за закуп на паркинг простор и за оние граѓани кои работат во институциите во центарот и плаќаат месечни или годишни билети. Предлагаме да цените да ги вратиме на оно ниво пред да беа спуштени, пред да беа, значи, цените негде да бидат пред декември 2016 година. Тие дневни билети и билетите, повластените билети за граѓаните што живеат нема да бидат воопшто покачени. Протогеров појаснува дека засега ова е само најава, новиот ценовник, доколку се изготви, ќе биде доставен наредниот месец до Советот на општина Штип. Предлозите за новиот ценовник се зголемување на закуп на паркинг простор или враќање на цената од пред речиси две години, кога изнесуваше 28.000 денари. А за граѓаните кои работат во институциите и фирмите во центарот, месечниот билет сега го плаќаат по 160. Новата цена ќе им изнесува 500 денари, што се однесува за годишниот билет кој чинеше 1000 денари, по новиот ценовник ќе изнесува 5000 денари. Инаку се носи нов правилник за паркинг простор низ градот Штип. Протогеров појаснува дека новината е за оние фирми или лица кои имаат закуп на паркинг местата. Па со претходната одлука имаше шаренило на паркинг просторите. Предлагаме тие да бидат групирани и не повише од 10% на една улица. Дел од фирмите кои имаат закупено простор имаат ставено мали рампи на паркинг местата, ќе мора да ги отстранат. Ваквите паркинг места ќе бидат обележани со хоризонтална сигнализација и табли. Во Штип има над 500 платени паркинг места, кои на претпријатието му носат прилив на средства од 4000 до 5000 евра месечно.